Селективната исплата на јонака веќе два месеци за доцнетите субвенции во услови на енормно поскапување на сите животни трошоци, а која е во тек, повторно ги вознемири македонските тутунопроизводители. Велат со часови чекаат пред банка, а излегуваат без пари. Стравуваат дека со секој нов ден нивните пари се повеќе се обезвреднуваат. Скапијата е голема, едно шише масло, едно кило тутун. И плюс чекаме овдека со... Како црнци. Исто чекаме ние. Не знаеме дали се пуштени словенците или не. На милост и немилост чекаме овдека, на вративи. Чекаме овдека со сати, а никој не не информира, значи, има пари или нема. Значи, срамота е на ова жештина, да се малтретира народот, срамота е, значи. Се се покачи, овие пари ништо не значи за нас. Значи, ба дијела и работа и се. Се троши, се иди од селава, се чекаре, без да знаеме дали има или нема. Никој не излегува да не информира, да рече луѓе, не чекајте, одете. Или чекајте, че има. Тутунарите се жалат дека во последниве две години имале катастрофално лоши услови за производство, катастрофални откупни цени, а следствено на тоа и катастрофални учиноци. Велат, скапијата им ги изела парите уште неземени, а додека власта упорно се дистанцирала од се побројните проблеми во земјоделството. Сомнителен име и начинот на исплата на субвенциите. Штом се случува по одредени монополи, по одредени откупни предпријатија да се дела субвенциите, јас чисто се сомневам дека субвенциите оваа година, како и претходната, ни ги исплаќаат самите откупувачи од парите кои што за време на откупот буквално ги украдува од нас тутунарите. Од она што го гледам, мислам дека некаде околу 3-4% тутунари можно е да имаат земено субвенции, сите други се само изманипулирани и честото одење на банка тоа го потврдува. Заради сите овие причини, тутунарите дадоа поддршка, а упатија и апел за масовно приклучување на сите земјоделци на престојниот протест кој треба да се одржи на 18 месецов, со цел промена на власта, бидејќи според нив, таа се откажала од земјоделците. Инаку, исплатата на субвенциите конечно започна на средината од минатата недела и според најавите од платежната агенција, истата треба да заврши за десетина дена.